Него што најавив по рекламите следуваат вистедена и рис телевизија. Обичајот 40 масовно одбележан и годинава, на Исарот се искачија и ујадници Штипјани. Упорни како и секогаш беа помладите на кои му станува традицијата. По 40 ракување, 40-тото камче, Нукјаска ќе го стават под пирница да им се исполнат желбите. И старо и младо, стотици Штипјани и добронамерни гости од целата држава денеска се искачи на тврдината Исар. Онака како што налага обичаот за првиот ден на пролета, 22 март, празникот на 40-те семаченици, 40 пати се ракува, собира и фрла каменчиња за последното да го однесат дома и стават под пирница. Традицијата на обичајот го продолжија и младите. Се качив на врвот на Исарот и фрлив 39 каменчиња, 40-тото вечер ќе го ставам под перница. 39 души поздравив, 40-тиот го бацив. А со каменчето што ќе правиме? Ќе го ставиме под перница и вечерто треба да го сонуваме тој што го сакаме. Веруваш во тоа? Да. Обичаите се учат од постарите. 70-годишната Штипјанка Павлина Гицева со внукот Михаил има единствена цел да се искачат до врвот на тврдината и да фрлат каменчиња. Така обичајот се пренесува од колено на колено. Многу убава традиција. Како да кажам? Што еве денес ке направите во чест на обичајот, во чест на 40? Ај се искачиме до горе. Во чест на 40, ако успеам на моите години со ова внуче до горе, се качам ке фрлам 40 каменчиња у бригалница. Тоа е традицијата што постои во Штип за овој празник. Ја пренесувате ли на младите, на твоите, вашите внуци? За тоа го водам. Убаво ли е да продолжи традицијата? Убаво е, убаво е. Треба да е чудо? Убаво е, треба, па и сме православни и треба да стоиме на тоа. Да се искачиме да фрлеме 40 каменчиња у бргалница. И после 40-тото да си го днесеме? Дома. И дека да го ставиме? Под перница? Да. Тоа не мога кажа ја. Под перница? И девојки ќе сонуваме, таа ќе си ја земе за невеста. Да. И Исарци и годинава подготвени да пречекаат гости. Секој е добре дојден, а обичајот е на трапезата за 40 да се стават теганици и катарки како што велат Штипјани. Пречекот куќата отворена, кој дојде добро дојден. Е друштво, другари, пријатели, непознати нека дојдат. Мезе, катарки, пуканки, вино, ракија, сокови, кој што сака, тоа е. Верниците пред да се искачат на врвот на тврдината каде стигнуваат најупорните, денеска запалија свеќи за здравје во црквата Свети Архангел Михаил во подножјето на Исарот. Молитвите беа упатени кон светите севастополски војници кои според легендата на овој ден пострадале бранејќи ја Христовата вера. За тоа доаѓаме да се помолиме да бидеме живи и здрави за и на сите на цел свет, да сме среќни. Живи, здрави, тоа. Да, секој година неизбежно, ако сме здрави. Иначе, овој ден е за младите посебно да дојдат да фрлат 40 камчиња, тоа е 39, едното го стават под перница да видат кој ќе биде еден сопрук. А ние старите идеме за здравје, запалеме за дечиња, за внучиња и тоа е. Многу е убав ден. Светата православна црква ги слави како маченици. Овој празник е по повод маченичкото загинување на 40-те маченици и младенци во 320-та година од Севастија кои не сакале да се поклонат на идолите незнабожески. Затоа биле ставени сите 40 во заледено езеро, каде престојувале цела ноќ. И овие младенци следниот ден биле собрани сите заедно и биле запалени и маченички го завршиле својот живот. Првиот ден од пролета и младенци слават младите го стапиле во брак меѓу двата празника. Обичајот 40 за кој нема точни податоци од кога почнал да се практикува, но вистината е дека повеќе децении традиција на Штипјани е првиот обичај во земјава ставен на репрезентативната листа за нематериално културно наследство на УНЕСКО. Обичајот е под закрила на УНЕСКО од 2013 година, две години по поднесувањето на апликацијата. Општинското основно училиште Гоце Делчев успешно ја реализира кампањата за заштита на шумите. Денес учениците поставија инфотабли во коритото на река Утиња со пораки за значењето на шумскиот фонд и заштитата на шумата посебно од дива сеча и пожари.
Во рамки на програмата за заштита на природата, Обштинското основно училище Гоце Делчев низ проект на активност проведува кампања за заштита на шумите под мотото «Запали дрво, изгаси живот». Тоа е нашата кампања «Запали дрво, изгаси живот», со која сакаме да ги информираме сите наши сограѓани, па и да подигнеме нивната еколошка свест за последиците од шумските пожари на планината Плачковица и на нашите околни шуми. Кампањата е во рамките на проектот Програма за заштита на природата во Македонија, координиран од Хелветас и Фармахем, а стратешки партнер е Центарот за развој на Источно-Планскиот регион. Инфо таблите со пораки за значењето на шумите учениците ги поставија низ коритото на река Отиња, а целта е подигнување на свеста на граѓаните. Сите тие инфо табли, како што ги гледате, ќе ги поставиме во коритото на реката Отиња, на тревните површини, за да луѓето ги гледаат тие пораки и да ја подигнеме нивната свест, за да ги зачуваме шумите. Шумите се белите дробови на нашата животна средина. Тие го абсорбираат и еглеродниот диоксид и испуштаат кислородот. Кој ќе исчезне едно дрво, исчезнуваат цели заедници на живи существа што живееле во него и околу него. Ово исчезнување влијае на блиските екосистеми и воопшто на загрозување на биодиверзитетот, која понатаму се рефлектира на неговата одржливост. Одржливоста представува можност за продолжување на здравиот живот во здрава животна средина, а пак заштитата на природата представува одржливо уредување и користење на суровините. Шумите представуваат природни богатства и тие се користат како суровини во индустријата, а и се место за развивање на екотуризмот. Со неодговорното однесување на човекот кон природата, особено кон дрвјата во шумата, се предизвикува непоправлива штета, па затоа пораките важат за сите. Не оставај скарата запалена, не оставај стаклени отпадоци. Заштити ја шумата од пожари. Затоа што во изминатиот период гледаме дека шумскиот предел во нашиот регион се намалува, а пожарите се честа појава. Денес свечано беа доделени наградите од петиот поред традиционален конкурс наменет за деца со посебни потреби. Годинава со свој уметнички творби на тема пролет, изработени од хартија, конкурирале 60 на основци и средношколци со посебни потреби. Првооделеницот Дејан Зафиров од основното училиште Ванчо Прке е овогодинешниот победник во категоријата основци на конкурсот за деца со посебни потреби, што традиционално веќе пета година поред го распишува локалната самоуправа. Ова ќе ни биде поттик за понатаму да бидеме покреативни и да се трудиме да постигнеме колку што можеме повеќе. Изработката е на тема пролет. Тие се трудат колку што може да учествуваат во изработките со наша помош, со помош од наставничките, од персоналот во училиштето. Се трудиме колку што можеме повеќе да излечеме тоа што го има позитивно кај нив. Ваквите работилници се од големо значење за децата со посебни потреби. Арт-терапијата дава успешни резултати, посебно кај лицата, на кои вербалното изразување им е отежнато. Со помош, значи, на арт терапијата, учениците со посебни потреби, значи на некој начин, значи кои што немаат говор, значи со помош на арт терапијата на тој начин се изразуваат, творат и со тоа го искажуваат, значи ги искажуваат своите чувства, своите емоции и новогодинешниот конкурс на тема пролет со свои уметнички дела конкурирале над 60 ученици со посебни потреби. Општина Штип по пети пат традиционално ја организираше изложбата на изработки од хартија за децата со посебни потреби. На оваа изложба учествува децата од основните училишта и децата од Државното средно училиште за образование и рехабилитација Искра. Со своји уметнички дела на денешната изложба се представи и Сдруженијето Порака. Според календарот на Обединетите нации, денес 22 март е Светски ден на водата. Водата е основата за постоењето на животот на планетата Земја, а чистата вода за пиење и за одржување на хигиената е необходна за одржување на животот и здравието за целиот жив свет. Сепак, правото на вода не е еднакво достапно за секого.
Приближно 900 милиони луѓе во светот немаат пристап до чиста и здрава вода за пиење, додека 2,5 милиарди луѓе немаат нормални услови за одржување на својата хигиена. По повод Светскиот ден на водата, јавното предпријатие Исар и детската градинка Вера Циривили трена со заедничка активност. Целта – подигнување на свеста дека водата треба да се штети. Јавното предпријатие Исар изработи и флаери «Штедете ја водата затоа што секоја капка е важна». По повод тој ден, јавното предпријатие Исар во соработка со детската градинка Вера Циривили трена Штип организираме за најмладите дечиња овде, уште од мала возраст да се развија свеста за штедење на водата, затоа што 21-виот век ќе биде век за водата. Ние уште од најмали нози ги учиме нашите најмили како треба да управуваат со водата, дека водата треба да се штеди. Исто така, како јавно предпријатие, денес организиравме и делење некаде над 2000 флаери. Флаерите ќе бидат поделени дека секоја капка е важна во сите граѓани на град Штип. Детската градинка Вера Циривили трена постојано реализира еколошки активности и со право е носител на зеленото еколошко знаме. По повод Светскиот ден на водата, водата живот значи за нашите деца, имавме повеќе активности во овој пролетен хепенинг, внесуваме и во соработка со јавното предпријатие ИСАР едно дефиле со пароли од дечињата во однос на тоа какви се нашите цели, бидејќи нашата градинка е и екоградинка и во ова екопрограма ги внесува елементите на тема вода. Децата во текот на целата година се едуцираат што значи тоа вода и колку треба да ја цениме, да ја запазуваме, да ја штедиме и да ја рационално користиме. Децата се едуцирани за значењето на водата. Денот на водата, водата живот значи. Ние често се миеме во градинката, но водата ја штедиме. Инако по повод Светскиот ден на водата, на секаден светот се реализираат едукативни активности, се за цел да се потенцира значењето на водата и да се инвестира во современи водоводни системи. Грабеж во продавница во Штип, маскиран разбойник и се заканил на вработената со нож и заминал со околу 40.000 денари, што насилно ги украл од касата. Вооружен разбойник повторно нападна во Штип. Мета му била продавница лоцирана на улицата Борис Кидрик или поточно на локацијата позната како Промоја во Горно Мало. Синоќа, како што информираат од полицијата, околу 20 часот и 20 минути, крадецот трчајќи влегол во продавницата. Под закана со нож дека ќе го повреди од вработениот поборел да му ги даде парите од касата. Ги земал парите насилно, а потоа како и што влегол, трчајќи побегнал од маркетот. Насилно од касата одзел околу 40.000 денари. Увид на местото на настанот е извршен од страна на екипа од полициската станица Штип и се работи на пронаоѓање на сторителот. Жителите во овој реон на градот се изненадени од грабежот во централното градско подрачје. Познават се тие. Познават се кои се. Кои не се за грабеж. Тоа познав ќе го видиш, одма ќе го познаеш. Повеќе разбойнички кражби во продавници се случија лани. Трендот продолжува и годинава. Маскирани разбойници со закани кон вработените со ножеви пиштоли заминуваат со вреден плин. Полицијата расветли неколку, но честите грабежи посочуваат дека малските продавници се магнет за уличните крадци. Во Штип беа ограбени две продавници во центарот на градот, исто толку и во населбата 8 ноември. Продавачка од проби Штип спречи грабеж, удирајќи го крадецот, на кој пиштолот му паднал од рацете, пошто тој се дал во бегство. Во април стартуваат градежните работи за изградбата на патот до планинарскиот дом Вртешка. Средствата околу 200.000 евра ги обезбеди Центарот за развој на Источно-планскиот регион преку Бирото за рамномерен регионален развој. За доизградба на овој пат ќе останат уште 1 километар, а средствата ќе се обезбедат од државниот буџет или од странски донации. Градежните работи за изградба на пат до планинарскиот дом Вратешка на планината Плачковица во општина Карбинци продолжуваат во април со подобрување на временските прилики, информираше директорката на Центарот за развој на Источно-планскиот регион Драгица Здравева. Изградбата на овој пат беше стопирана поради лошите временски услови. Средствата од 200.000 евра се обезбедени минатата година преку Министерството за локална самоуправа, односно Бирото за рамномерен регионален развој.
Ние ја работиме првата фаза од 12 милиона денари, односно 200.000 евра. Првата фаза од патот е веќе завршена. Има одредени корекции и забелешки од страна на надзорниот инженер од фирмата Генк од Скопје. Тие работи треба да се коригираат и да се почне со асфалтирање. Информирани сме од фирмата која што работи на овој проект, дека во најскоро време, бидејќи сепак се работи за планински висок предел, очекуваат уште мало подобрување на условите за да можат во целост да ги завршат своите обрски по договорот. Градоначалникот на Карбинци Зоран Мино вели дека за доизградба на патот до еден од неубавите планинарски домови во земјава остануваат уште 1 километар. Тој се надева дека средствата за доизградба на овој пат ќе се обезбедат од буџетот на владата или од други странски донации. Планинарскиот дом Вратешка се наоѓа во еден од неубавите предели на планината Плачковица од страна на општина Карбинци и е место кое покре планинарите го посетуваат и туристи. Каква здравствена заштита добиваат пациентите од источниот дел на државата? Здравствените домови кубурат со средства, а најмногу со кадар. Околу 50% од домовите не може да реализираат годишната програма. Берово нема кадар, а Кучани пари. Помалите здравствени домови во источниот дел од државата не само што кубурат со финансиски средства, туку и со лекари. Поради немање на пари, Кочанскиот здравствен дом не може да испрати лекар на специализација. Согласно планот, предвидено еден лекар да замине на вонболничка педиатрија, но за сега малиот буџет, односно намалувањето на собствените средства, е единствена причина за нереализирање на планот. Ние од друга страна се соочуваме со намалување на собствените средства. Ово го кажувам затоа што со нашите префрлени средства од минатите години, кога префрлавме во 5-6 милиона денара и парите што ги добивавме од фондот, ние успеавме да ги завршиме годините позитивно. Инаку за оптимално работење на здравствен дом Кочани се потреби минимум околу 30 до 32 милион денари. Во Беровскиот здравствен дом годинава еден лекар треба да замине на специализација по кардиологија. Таму проблем е недостатокот од кадар. Лекарот кој требал да специализира е назначен за директор, па поради немање на кадар, специализацијата ќе биде ставена во мирување. Во Делчево пак состојбата е малку поразлична од Берово и Скопје. Таму веќе двајца лекари се испратени да специализираат на Штипскиот универзитет. Од 9. јануари 2017 година замина двајца доктори на специализација во Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Едната специализација е офталмологија, а другата е радиодиагностика. Најголем број на специализанти испратени на Штипскиот и Скопскиот универзитет има од здравствениот дом од Штип. Во моментот има 6 лекари кои специализираат спортска медицина, трудова медицина, како и вонболничка педиатрија. Во Македонска Каменица стартуваа градежните работи за два локални патни правци. Средствата за нивна изградба се обезбедени како грант од фондовите на Европската Унија. Во општина Македонска Каменица интензивно се градат два локални патни правци. Средствата од 260.000 евра се грант кој ги доби општината од фондовите на Европската Унија. Градоначалникот на Македонска Каменица Дарко Митевски вели дека со подобрувањето на временските услови почна градежната сезона во општината. Тоа е локалниот пат во село Саса до Саравска Мала и локалниот пат во село Моштица до Перчачка Мала. Земјените работи се целосно завршени, се работи на фазата одводнување на локалниот пат до Перчачка Мала, пошто ќе следи тампонирање и асфалтирање, додека локалниот пат во село Саса до Саравска Мала е во понапредна фаза. Таму се завршени целосно земјените работи и до крајот на месецот очекуваме да веќе да започне фазата на асфалтирање. Митевски истакна дека во моментов се работи и на изградба на пат од селото Саса до Мечкарска Мала и на локалните патни правци во селата Дулица и Цера.
Паралелно со тоа, во месец април ќе започнеме со имплементација на еден проект кој што ќе значи пристапни патишта во селските средини, онаму каде што имаше барање од граѓаните на селските средини. Со тоа практично сите локални патишта кои што беа ставени во програмата во 2013 година ќе бидат целосно завршени. Градоначалникот на општина Македонска Каменица забележа дека средствата кои ги добиваат како грант за изградба на локални патишта се од големо значење со цел да се обезбеди патна инфраструктура до секое населено место. Со изградена инфраструктура до руралните подрачја се овозможува и нормален и современ начин на живење на населението. Никола Кузманов од денес е нов шеф на стручниот штаб на фудбалскиот клуб Регалница од Штип. Со негово стручниот штаб ќе работат тренерите Владко Давидков, Димитар Маджунаров и Александар Митрев. Раководството на фудбалскиот клуб Брегалница денес донесе одлука за нов шеф на стручниот штаб да го наименува Никола Кузманов. Како што е познато, Никола Кузманов неодамна ја заокружи својата тренерска кариера, стекнувајќи се со престижната УЕФА Про лиценца, која е сон за многу македонски тренери. Во телефонски разговор Никола Кузманов потенцираше дека денес на фудбалскиот терен на Белобрдо ќе го одржи првиот тренинг со играчите, а неговата официјална промоција на првенствените надпревари за Брегалница ќе биде на 2 април на средбата 24-то првенствено коло со победа во Прилеп. Во работата на Никола Кузманов ќе му помагаат тренерите Владко Давидков, Димитар Маджунаров и Александар Митрев како тренер на голваните. Благодарејќи на одличните услови на спортскиот центар Јордан Мјалков во Штип, околу 1000 студенти надпреварувајќи се во повеќе спортски дисциплини, го одбележаа 10-годишниот јубилеј на Универзитетот Гоце Делчев. Може би на некои студенти ова ќе им бидат први единствени медали во животот, но и тоа е доказ дека Универзитетот мисли на нив. Редко кој универзитет во Македонија може да се истакле со одлични услови за спортување на своите студенти. Универзитетот Гоце Делчев во Штип го има спортскиот центар Јордан Мјалков, кој нуди највисоки можни услови за одржување на спортски манифестации од највисок дострел. 10-годишниот јубилеј и масовното учество на студентите од сите факултети во повеќе спортски надпреварувања е доказ за тоа, а оние најдобрите ќе добиете соодветни вредувања како награда за искажаниот резултат. Денес е завршна фаза од спортските надпревари на Универзитетот Гоце Делчев, кој што се во рамките на одбележувањето на 10 години Универзитет Гоце Делчев. Ова е првата фаза од финалињата кои што се реализираат сега и она кој што следи понатаму е велосипедската трка која што ќе се одржи во недела. Значи, универзитетот се обидува сите овие години да обезбеди покри она што представува настава и истражување на студентите да го збогати нивниот начин на студирање и со спортски, со културни активности и благодарение на овој спортски центар кој што е според мене може би еден од подобрите не само во Македонија, но и пошироко. Дава можност на младите луѓе и на универзитетот, но и надвор од универзитетот да се вклучат во спортските активности, во културните активности на универзитетот. Денес може да се забележи дека повеќе од 1000 студенти во изминатите 15 дена беа вклучени во повеќе спортски надпревари од сите факултети. Мал футбол, кошарка, одбојка, ракомет, пинг-понг. Голем дел од активности во Скопје се реализираат и во другите наставни центри. Денес е прогласувањето, универзитетот се обиди да обезбеди ете медали, пехари, затоа што на некој можеби тој ќе му биде единствениот пехар и медал во животот, така да се обидуваме да биде на едно пристојно ниво направено и да личи во текот на своите студии и студентите да се почувствуваат дека ете универзитетот се грижи за нив. Велосипедската трка што ќе се одржи во недела ќе има меѓународен карактер и ќе се стартува од пред автобуската станица во Штип и ќе се вози околу кружниот тек кон населбата Сењак и назад. И како кружна патека ќе биде со сите оние преднужни елементи за освежување на учесниците во трката. Со информациите од спортот ги завршуваме вестите на Ирис Телевизија. За повеќе посетете на iris.mk. Имајте пријатна вечер.